Каде да се ранеше, от селото наше го носе, и ги носахме в Албания. И колко отепани имаме, колко умрени, една колко собата. Изкопано, дупка, кай гробищата. И ноча ние ще работахме в болница. Да не биде селяните да не знаят. Као курир одев и на Каракамен, и на Каймачева. Беше Павлята Раковчето, беше доста познат. И аз често бев кай ниф у таа македонска, овај, македонски батальон. Се напагаше Мухарем хам. Имаше еден теснец, острово Владо Воден, а тука беше Каймакчалан и Каракамен. На тој теснец врвеше пругата Солон Лерин Битола, тука врвеше исто джадето, патот, главниот пат. И тука стално возовите беа нападнати. Партизаните стално тука водеа. Често доваѓа и некои единици од тука, од Вардарска Македонија, доваѓаат, а видат некој зорт, они преминува кај Пајак, кај Макчалан, така на тие места. Евреите, кога беа депортирани, проваѓа кроз нашето село, кој бара корка леп да им се дава, дава скапоценности, само да им се даде. Паметам, имавме една природна чешма, много вода течеше, покрај бразата имаше една трева, много гадно мирисаше, изгладнати евреите, таа целата трева се симна, мислам, по едни колички така возија, за да ја јадат. Еден ден, вика, другари, сите надвор во строј. Што се случува сега? Надвор, вика, нешто изненадување има. Излеговме надвор од касарната, гледаме маси во пи, огромни, големи, многу маси. На масите све и свашто имаше. Слуткиши, маткиши, ја не знам све што имаше. И едно десетина души, мъж, жени, некои дечи, ние ги гледаме тук усреди. Што е сега работата? Се построевме сите, застанаха мирно, мирно и почна да зборат овие. Да ни се захвалуват на партизаните, на нас сите, ние сни вика евреи, благодарение на вас што ние колку толку останавме живи. Другите наши брајка сите се испратени, вика, во логорите, сите се уништени, вика, не знаеме кој, што е, кај и како. Тие беа евреи, доста еден говор, да плаче тој неш. Е, сега, секој, колку сака, колку може и што сака не пијаде. Еден инглес, инглесовај по име бил командант, односно капетан на армијата, на енглеска армија, повеќе од месец дена, а и со него заедно, откако не ни обучи со тие сите, значи, експлозивни средства, од мини, оле, динамит, разни експлозни работи, едно друго све, и заедно учествувахме во диверзии, рушени мостови, железници, пруги, бункери на германците, а германците беа окопени и така натаму. Чрез четврта начин, пилотот од Англија, Джек, го собрија германците авионот на Пајет и тоа го донесе во нашата кујка. Тука ногата беше рането ногата, го дочекаме, го отпремениме, го испратиме на Лерин, на отпор на Јгословенските. Така и си отиде кој. И цел народ беше за Елас. Немаше човек, дали бе грци, дали бе македонци, сите беме за Елас. За ослободенето, за ЕМ, за тоа, сите беме на Елас. Многу редко да најде човек што не беше тоа. Меѓутоа англичаните
И нашето ръководство, комунистическата партия, гръчка тогава, не беше чиста. Тия уше с англичаните няма чистите. Е така. Подпиша на Варки за договорът и Гърция подпадна под английска под английска зона. И тия направя свещо да не може да дойдат на власт. И го до некоя царот без да гласа народа. Така да почна разделювай на селото, не участва цело село в организацията, например, Елас, изговорим се за Еластово. Така да они съделя, ако и за да браним на гръчката такова, при фаяки, ако сте за македонство, не са, вие българи сте, значи. Ако беше способен македонец, не му даве чин. 45-та година дошле гръчки войски и британски войски, съставени от индийци и от арапи, го заобиколили селото, ги викнали сите мажи в училището, да им държат кобаяги говор, и сите, що дошле, сите ги затворили и ги осудили на по 101 година затвор. Тие шо беше Елас. Англичаните даве по 3 лири на човек. Шо беше Едес. А на нас не ни даве. Ние шо беме со Елас, не ни дадува нищо иш. Много редко, на много редко така тоа. А тие шо беше Едес, всекой човек вземаше по 3 лири. Башка му платя, ако и беше изгорена кукета, му го платя все. Кога превзема организацията Елас, сите тие шо бе, от Маи, от Едес, от ова ПАО, сите овие, сите бе затворени, тие шо правя злочинство по селата, бе позатворите. А кога дойде ова новата власт, англиската, тие ги ослободија и тие почне наново по селата да дивеат. Исто да шо праве порано и тога да прават. И зато ние моравме да го организираме народот. На тие единици останахме до крај на војната, значи до 45-та година, кога, како што ако знаете вие, нели, ние го предадохме оружјето, нели, па дојда овие кои ние ги гонихме со помош на англичаните, ни прогона сите нас и ние мораме да побегнеме, кој у затвор, кој убиени, а ние успееме да се прехвърлиме в тогаш во Југославија и тука да се спасиме. Ама уште толку повеќе судовите во Волери има осудено на смрт граѓани. Не знае кај се уште ова. А во Костур, уште 45-та, Христина Пупти, секретарката мене што ме организира, што беше на партија, жена, учителка и многу добро знаеше македонски јазик. Прва е стреля во Костур. Све крве ми е фатија со 3 деца. Е за некоје во затвор. И дури 8 години, кога иде, шо има рак, кога даде амнестија, тога е пуштија. Шо не ставаше во Грција? Грците се, шо се случува со нас? Отпочна сега да вършат притисък на нашите македонски бригади, што бе. На Воденски батальон, на Лерински, на Костур и така натаму. Да, ние го предадеме оружието, да се вмешаме со грчките бригади заедно. Зато што они за време на војната вика, комуниша партија вика, на Грција викаше вака, по ослободувањето македонскиот народ ќе си добие своите права. Ке имате право на религија, на школи, ти рекоме речи и така натаму. Меѓу тоа, колку се ближе крајот, они веќе почна да се дистанцират от тоа. Нашот воденски батальон требаше да биде разоружан. Разбира нашите што се случува, една вечер, префарлуваме, се разбира, пошто македонски бригади идеа и во кај нас, во Егејска Македонија, за време на истата војна, нали? За сите беше иста. Нашите офицери, команданти, керамичијати, рекоме речи, тие главните, беа у контакт со овие партизани тука од Вардарска Македонија. Кога требаше ние да одиме да нападниме кај Желјово се вика,
еден мой одред да ги нападне на германците, а позади нас дойде еден гръцки одред, нам да не нападне. И ние се повлекохме. И кога на Гоче му рекоа дека вие, вашиот одред треба да оди во Стара Гърция, Гоче рече не и тогаш рече да се повлекаме. И ние се повлекохме. Се повлекохме и преку ова и аз дойдовме тука во Витола. И тогаш на 18-ти беше формиран първата ударна бригада на Македонија под Грција, така се викаше. О, тука Битола. Дојдеме нашиот батальон, воденски батальон, дојде у Битола. Лерински батальон исто така се префрли, дојде у Битола. Костурски батальон се префрли и тука се формира прва ударна бригада од Егејска Македонија. Абе, со Елас, што да кажам, брат ми се формира бригадата на егейците. Беше политичен комисар брат ми, Манго Вангел, на таа бригада. И таа се формира, и таа се формира тука, се боре на гости вари и Струга, дека бе там Дебар, со балистите. На вториот конгрес на НОМС, бевме, учествуваме ние 12 души тука на конгресот во Скопје. Учествуваме, после таму отидовме во против балистите во Тетовско, Гостиварско. Таму сите тие села таму ги имам барано. А нашиот батальон се наоѓаше во село Врапчиште. От тук се отидовме ние во селото Врапчиште, во четите. Јас бев во втора чета, втори батальон и така натаму. Зима, многу зима, кога не видува тие селаните, од Врапчиште, македонци, да те гушкат, да те бацуват спасители, тоа никогаш не го заборава. Шиптарите вика, довајја, вика, довајја тука со фенер, ти запалува свеќа, дава на свекарот, пред свекарот да силува керката на помладиот син или што ти знам, млади жени да силуват, вика. Да гледаш, а да не можеш ништо да му направиш, вика. Ето, то ни правеш шиптарите. Таа бригада стигна до тоа, до Тетово и до Дебар. На балистите и чистеше тоа. Со балистите, они ги очистија балистите. На 1 мај 45-та година, првата парада по ослободувањето што се одржа, а беше и Тито, тоа на нашите единици ги одржа тука на площадот. После мај, неколку дена, се добива наредба Егејската бригада да се распарчи. Грците почнат да викат во Обединените нации дека Тито собира војска за да ја нападне Грција да ја зема Македонија. И по тој повод сега еден батальон наш замина за Гевгелија, друг за Струмица, трек за Битола, четврт не знам каде. И така ние влеговме во состав на КНОЈ, Корпус Народна одбрана Југославија. Бевме во состав на граничните единици. Нас ни падна среќата да бидеме на Кременица. Од Кременица сгоре Живојна, Сович, Гермијан, тие да ги држаме. И таму се вршеме работата, службата као граничари. Летото, вече, отпочна нон-стоп бега од оздола. По некој човек бегаше. И доваѓа до едно сознание, еден вика, слушај на неколку деца што беа од тие близки места, над Леринските села. Вика, дојдоа бурандари ги вика, нали, војниците кршки. Дојде војска, вика, на сите вас, жените ви ги силува, ги собрија влегово, които ги силува жените. На партизани шо беа. Овие нојкно време собра оружје, шо се кура, уместо да одат на стража, на дух за кемачат. И отпочна веќе да постават они заседи, да убиват војници. И така отпочна постепено да се развива покрај тоа.